Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денес преку прес изнесува дека подготвуваат нов предлог закон за минималната плата, слушајќи ги потребите на работниците. Изнесува 4,8%, што значи дека граѓаните денес имаат помалку пари во џебовите и живеат потешко. Цените растат, платите стагнираат, стандардот опаѓа. Секој ден граѓаните гледаат и чувствуваат на своја кожа како оваа власт на ВМРО-ДПМНЕ, ВЛЕН и ЗНАМ е неспособна да го подобри животниот стандард. СДСМ е и ќе остане гласот на работниците, на сите граѓани. СДСМ ги слушаше и почитуваше работниците и денес е така. Нашата борба продолжува за 500 евра минимална плата, за зголемување на платите во сите сектори и за достоинствен живот. ВМРО-ДПМНЕ пак соопштија дека владата исплати 407 милиони денари субвенции на скоро 8000 земјоделци. Македонските земјоделци ја добиваат заслужената грижа од државата. На речиси 8000 земјоделци се исплатени над 407 милиони денари директни плаќања. Во рамките на програмата за финансиска поддршка за 2024 година исплатени се 259 милиони денари, кои 4143 земјоделци, односно градинари за градинарски култури, придадени во преработувачки капацитети. Од почетокот на мандатот на владата кон земјоделците се исплатени над 11 милиарди денари, што ја покажува и потврдува посветеноста за развој на македонското земјоделство. Стои во соопштението на ВМРО-ДПМНЕ.